Палма Мол е новиот трговски центар кој денеска ги отвори вратите за тетовци. Идејата да се прошири постоечкиот објект дошла од самата потреба и побарувачката на градот, потенцира собственикот Неат Джеладини. Објектот е на 4 ката, а се простира на површина од 32.000 метри квадратни. А ќе донем тоа рим на кто кората вештира. Во овој трговски центар сите ние вложивме голем труд за да го постигнеме посакуваното во вакви тешки денови. Направивме нешто ново за овој град и жителите. Со ваша помош ќе постигнеме поголем развој на западниот дел од Македонија. Од расположивите 17.000 метри квадратни за изнемување, поголемиот дел од 90% изнемените, бројни компанија од земјава и од светот. Тука мораме да ги споменеме Рамстор со над 2000 метри квадратни, Елцева и Кики со над 1200 метри квадратни, Палма Трейд со 2500 метри квадратни, ДМ Дрогерија Март со 400 метри квадратни, Спорт Вижн со над 300 метри квадратни, Литл Биг со над 300 метри квадратни, Коин Каза со 400 метри квадратни, Игротеката Хепи Стар со над 700 метри квадратни, Ресторанот Емпориум, во кој што го држим овој прес, со над 800 метри квадратни, секако тука се Шаци, Парфюмерија, Воч Ајди, Тулор, Фенти, Хемофарм, ТТК Банка, Аксел. Нашата цел е постигната, многу труд е вложен во трговскиот центар, многу домашни компании работеа на процесот на подготовка. Отворивме многу работни места и многу можности за уште тоа. Трговијата е сложен процес. Организираната трговија во шопинг центрите е на цела наука. Нашиот пристап беше темелен, го студиравме пазарот, цените и условите за работа, потоа пристапивме крајно сериозно целиот процес на составување на микс на закупци кој треба да ги задоволи крајните потрошувачи со разновидноста на понуда. Со задоволство ви потврдувам дека од денес вратите на нашиот и на вашиот трговски центар Палма Мол се отворени. Палма Мол се наоѓа на 1 километар од Тетово и на 30 километри од Скопје. Вечерва е официалното отварање со познати музички звезди.